Санта Марија дела Салуте. Лаза Костиќ. Опрости, мајко света, опрости. Тагувам што планините наши се лишени од бор. Но каде? Одрекувајќи се од злоби прости, тебе блажена ти подигнавме двор. Презри го, небеснице, извор на милости, сѐ она што го згрешил овој земски створ. Покаен ја бакнувам твојата скута, Санта Марија дела Салуте. Зар не е поубаво на убавина да си изгрев, столп да се биде на твојот свод, а не да го грееш светскиот грев? Во пепел да спалиш и срце и луп, да гнилиш ко брод во страствен грев, како ѓаволската ела и вражиот даб. Зар не е подобро вечен спокој да барам во тебе, Санта Марија дела Салуте? Извини, мајко, многу страдав. Се покајав за многу гревови јас. Сѐ за што сонуваше едно младо срце, сѐ тоа јавето го уништив час. По сѐ што копнеев, на што се надевав, одамна е пепел и прав, како да збиднала некоја солена шега. Санта Марија дела Салуте. Ме труеше подмолното, гнило. Ама па никој нема да клетам, што и мака мене да ми било, никого за тоа да не криви светот. Зашто што му на душата кршело крило, со сета сила му душело лет, лудава глава тоа го носи, од умот без елан, што од умор ќе пукне. Санта Марија дела Салуте. Тогаш мојата вила пред мене дојде, поубава овој ја не виде вид, од црниот мрак ко прекрасен стих, песна на слава и взори што црцори, со сиот свој сјај зората ја искрши. Раните мои внатре што беа ги излечи, ама длабока болка, длабока рана остави. Сега како да ја носам оваа радост, оваа мака во срцево штом чукне? Санта Марија дела Салуте. Ме допре в лице со тој поглед невиден, таков сјај, таква искра и излезе од очите, што и низ замрзнат воздух би ги запалил ливадите, би ги стопил врвовите снежни на планините, би ги растопил снегот и мразот и глечерите. Сѐ ми тоа нуди зашто срце копнее. Јадеш, па сладеш, чемер, па мед, сета вечност за ова сѐ. Санта Марија дела Салуте. Зарем за мене јаден цела таа убавина? Зарем за мене толку сета добрина? Зарем за мене стар, на дното на животот, тоа златно овошје што дури сега зрее? Ох, слатко овошје од танталски род, што не ми созреа претходно. Прости за мојата грешна залутаност, Санта Марија дела Салуте. Две сили во мене се издигнаа, мозок и срце, памет и сласт. Долго време беа во страшна борба, како бесна олуја и стар даб. Најпосле се сретнаа силите мили, биогавиот мозок ја задржа власта над разумот и страста на злиот ум. Санта Марија дела Салуте. Ме држи цврсто умот, јас срцето го стиснувам. Побегнав мудро од среќа, луд, побегнав од нејзе, а таа знаеше. Сонцето се затемнува, вечна студ, ѕвездите ги гаснеше, рајот заплаше одеднаш, се случи крајот на светот и страшниот суд. О, светско рушење, о, страшен суде, Санта Марија дела Салуте. Со скршено срце, со разматен ум. Нејзиниот спомен е мој свет храм, кога од нигде никаде ќе се јави, како да се појавил Бог сам. Болката во мојата душа мрзне, низ неа гледам се, дознавам се, зашто умот на мудриот знае да чезне. Санта Марија де ла Салуте. Ме допре в лице со тој поглед невиден. Таков сјај, таква искра и излезе од очите, што и низ замрзнат воздух би ги запалил ливадите, би ги стопил врвовите снежни на планините, би ги растопил снегот и мразот и глечерите. Се ми тоа нуди зашто срце копнее. Јадеш, па сладеш, чемер, па мед, сета вечност за ова се. Санта Марија де ла Салуте. Во нас е се, ко маж и жена, само што не е грижа и работа. Се, се е милина, но не женети. Страста ни се ближи во рајски студ. Таа сега постара е од мене, таму ќе и бидам многу млад, каде молчат разликите на сите времиња. Санта Марија де ла Салуте. А нашите деца се песни мои, на тие состаноци вечен белег, тоа не се пишува, тоа не се пее, само што на душата и пробива зрак. Тоа го разбираме само ние двајцата. Тоа во рајот е принова драга. Нему, дури во занес, пророците му насетуваат. Санта Марија де ла Салуте.